Od kapka rosa ispareno, socu ti miris navezeno I na dete podareno. To perniče odvedi, nani, nani kako zvon. Vetre proletno što ezdi I okce na carocon. Dremkata je šumna voda, niz kamčinja što se mazi. Edro je od sedum broda I šepoto čudni skazi. Nani milo, nani, nani, svetot ima osum strani. Četiri od njih se svetski, no četiri samo detski. To perniče od zvezdi, nani, nani kako zvon. Nani, nani kako zvon. Vetre proletno što ezdi I ovce na carocon. Nani milo, nani, nani, svetot ima osum strani. Četiri od njih se svetski, no četiri samo detski. Četiri od njih se svetski, no četiri samo detski. Шимшам, кажи, чинчари чанчу. Шимшам, јас го видов по главарот како влезе во коливата на малиот Чоко. Да бе, ке го теши и ке го убедува дека е ист како другите селски момчиња. Кој е ист како другите селски? Кој е малиот Чоко? Тоа не е точно. Јас например, ние сите од племето Долгачи сме толку високи. Да бе, така е, Чоко. Чоко е низок. Чоко е никаков мајачок во кап. Како да е од соседното племе Кускулиња. Кускуле, живо Кускуле. Така е. Сега кога ќе излезе малиот Чоко, ние ќе го грабнеме и веднаш ќе го поткачиме. И ќе го ги вцрвениме ушите. Да. Така малиот Чоко ќе ни биде, што ќе биде малиот Чоко? Главна забава. Така е. Чоко ни е главна забава. Така е, Шимша. Немој, мило дете, зар пак ќе ми рецитираш истата песна? Добро, знам дека твоите стихови се излеани од срце. Дедо Главе здравец, зошто никој не сека да игра со мене? Зошто не ме прифаќаат врсниците од нашето село? Подбив на секој чекор. Не ме водат на лов, не ме дружат. А мир немам од оние двајца Долгачи, Чичиричанчу на неговата сека Шимшири Шимпан. Ми се смеат и ги подбуцнуваат другите. А што можем јас тука, синко? Тие мислат дека се во височината. А ти си, нека ми биде простено, мощно низок и се издвојуваш со својата џуџеста фигура. Хајде, ако ти полесно, кажи ми уште еднаш твојата песна. Не ми е срам и жал. Што сум низок, што сум мал. Се би сторил, се би дал. Ак да не сум волку мал. И селскиот папагал ме задева. Чоко мал. Надвор сари сончев бал. Из дома тажен мал. Главата горе, синко. Ке се најде другари за тебе. Мистер Трошка!
Излези, сладко да ти засмееме. Излези. Ајде, бумбарче, подај го носето, бумбарче. Леле, колкав си пораснал 3 педи од земја, никна малиот. Кускуле. Како не ти е срам, како не ти е срам со нас да живееш, види се како. Ајде, оди си кај твоите кускулиња, Чоко. Знаев дека сте вие двајцата. Долгачи со зинати усти. Бабаджијата Чинчири Чанчун, неговата сенка Шимшири Шимпан. Зошто ме задеват? Што сум ви стори? Леле, Чоко, бре, па ти секој ден стануваш се помал и помал. Види се, леле, како си се намалил. Чоко, немој да шеташ меѓу тревките да не се загубиш. Чоко, па глеј колку си малечок, бе. Една греотичка си, Чоко. Слушај, немој да одиш сам во џунглата. Ке те згази некоја джиновска мравка, а? Смете се вие подбивни усти. Но јас наскоро ќе пораснам. Морам да пораснам. Сакам да пораснам. Како, бре, гуштерче, како? Кога, бе, мајмунче? Кога? Се уште не знам, ама ќе откријам. Ќе дознаам лек за брзо растење, ќе се извишам, ќе успеам. Абе, Растиметарот е готов. Секој ден ќе ја мерам својата височина со него. Треба да се стори уште нешто. Уште нешто требаше. Па нели се расте по сончевиот припев? Па нели сонцето подарува светлина, топлина и живот? По неговите зраци од семка израснува толка од дрво. Така ќе се случи и со мене. И јас ќе пораснам, ќе се извишам, ги настигнам и престигнам сите долгачи. Само треба да издржам по 3 часа дневно на сончевиот припев. Ми жишко. Ми се мати во главата. Ќе паднам. Да. Што ти текна будалче едно, се стои ли толку долго под врелите сончеви зраци, кога се живо бега и се засолнува подсенка? Кога умните носат плетени шапки? Ти имаш некаква тајна. Признај. Вода. Би испил цел водопад. Не, цело море би испил. Вода. Хај. Тоа е затоа што имаш сончаница. Лежи и мируј. Ајде уште малку. Така. Не сум пораснал ниту 1 милиметар. Ќе се обидам со нешто друго. Водата е тој чудотворен лек за брзо растење. Сите растенија и сите животни, сите луѓе пијат вода. И незапирливо раста. Зар јас ќе бидам исклучо? Се наводени до коските. Ако издржам. Расти, Чоко, расти. Лелема ми студи.
На здравје, синко. Ама тебе на боли си излегна работата. Си фати убава настинка сосем непотребно. Се стоили надвор на најсилниот дождовен плисок. Спи да ја победиш треската. Залудно искистав на оној дошт. Нималку не сум порасна. Како е возможно тоа? Кога ќе се случи тоа големо чудо? Кога ќе се извишам како палма? Леле, гладни. Абе, што му станало? Јаде како чудовиште. Ова има апетит како цело село да... Леле. Слушај, вака ако продолжи, ние ќе останеме без храна. Леле. Знам. Кој сака да порасне, треба да јаде многу и често. 10 пати на ден. Ако. За појадок ќе смачкам цело дрво банани. За ручек една кошмица урми. А за вечера 100 кучени варена пченка. Стомаков ќе ми пукне. Дедо Главец здравец, помагај! Еј, Чоко, чудно дете. Една недела ќе пиеш само чај. Ништо друго. Ни залче храна. Чедо моје, па си јадат ли толку банани наеднаш? Па не си ти слон, не си носорог? Те боли мешето, нели? Во последно време забележувам се однесуваш многу необично. Мене како татко на целото племе можеш да ми се довериш. Дедо Главец здравец, од се сакам да пораснам. Барам лек за брзо растање. Затоа стоев на сонци на дошт. Затоа изедов цел врзо банани. Исеков и трска, што ја нареков растиметар. Будел чедно. Порно да бидеш низок, отколку глуп. Ова не е вистинската мерка за тоа колку вредат луѓето. Овде. Запамети. Овде се наоѓа вистинската мерка. Леле, колку убаво се согласуваат. Ке позеленам од завист. А да им се придружиме, како ништо да не се случило, а? Доцна е. Го исплукавме и сега Чоко нема да не прифати. Да. Подбивот ни се врати како камен и не удри по носите. Лео, парти. Кажи, пријателче. Ти си висок долгач, а јас сум кусок ускур. Мене тоа не ми пречи. Чоко има добро срце. Ти имаш многу дарби. Јас тебе те одрав за мојот прв другар.
Od kapka rosa ispareno, s odsud i mi